вице-премиерот се повлече од управувачката функција во законски предвидениот рок од 30 дена од изборот на влада на Република Македонија и во сите компании каде што вице-премиерот беше управител се повлече заклучно со 25 јуни 2017 година. Сакам да бил управител. Дама не бил на јавна функција. Не бил на јавна функција. Рековте дека неколку пати сте конкурирали, сте добиле, че нам рековте 6 пати. Кога бил последниот тендер што сте го добиле? И сигурно одите на тендер со некоја економска логика. Ме интересира колку сметате дека од тендерот постане како чиста добивка за фирмата. Последен пат мислам дека беше тендер од 2014 година, а околу профитот за кој ме прашувате, остварениот профит кој би го очекувала во овој момент, не го знам, бидејќи тоа е дел на стручните служби во компанијата, кај што се определуваат цените. И затоа ви кажав, Феро Инвест понуди и најниска цена во однос на другите понудувачи. Може се уште едно дополнително прашање. Се е чисто од страна на законот, но дали е според вас и според собственикот и неетички, што би рекле колегите од ВМРО? Малку неетички. Коментарите на определени политички партии нема да ги коментирам, бидејќи тие не се во мој интерес, меѓутоа можам да ви кажам и да повторам дека согласно Законот за спречување на корупцијата и Законот за суд на интереси, значи во цела ова работа, собственичката структура на Феро Инвест која сочинуваат содружниците, не е во никаква незаконска консталација со управувањето на Феро Инвест и со конкурирањето не само на овој тендер, туку и на било кој друг тендер. Инаку, Феро Инвест не само сега, туку и во иднина, ќе учествува на сите оние тендери каде што има свој деловен интерес и каде што може да го оствари својот деловен потфат. Бидејќи во групацијата Феро Инвест се вработени 800 луѓе, истата има склучено договори не само во земјата, туку најголем дел во странство и истите мора да се почитуваат до крај. Затоа секоја алузија на содружничката структура и на вице-премиерот ја сметам за злонамерна и излишна.